селото Смилковци. Селото Смилковци е село во општина Газибаба во околината на градот Скопје. Селото се наоѓа во областта Црногорија во јужното подножје на планината Скопска Црнагора, оддалечено 11 километри североисточно од Скопје. Подрачјето на Смилковци е населено уште од римско време, зашто сведочат остатоците од населба во наоѓалиштето Смилковце во селските ниви. Смилковци не се сметало за одделено населено место се до самиот крај на 20-тиот век. Туку било мало на Црешево. Како посебно село за прв пат е попишано во 2002 година. Скопскиот планински регион. Скопскиот планински регион зафаќа вкупна површина од 1812 километри квадратни или 7% од територијата на Република Македонија. Овој регион опфаќа 17 општини и градот Скопје како посебна единица на локалната самоуправа, односно 10 урбани општини кои се делат од градот Скопје и 7 рурални. Неговата основна задача е јакнење на капацитетот на мрежите во локалната и руралната заедница, бизнис секторот, стимулирање на развојот на локално и регионално ниво, јакнење на принципот на јавно-приватно партнерство и делување во насока на подигање на квалитетот на живеење. Членови на Советот за развој на Скопски планински регион се градоначалниците, на единиците на локалната самоуправа во состав на регионот и градот Скопје, и по еден представник од Сдруженијата и Бизнис заедницата.